Во полициските простории нема да може да се влегува на кратки панталони, облека која не ги крие градите и стомакот, во спортска облека и со влечки, папучи и слично. Ова е само дел од донесениот кодекс за облекување на вработените и странките, донесен од страна на МВР. Министерството за внатрешни работи ја информира јавноста дека со цел одржување на професионалниот стандард, дигнитетот на институцијата и меѓусебната почит, се воведува кодекс за облекување за сите вработени и странки кои ги посетуваат просториите на Одделот за граѓански работи при Министерството за внатрешни работи. За неприфатлива облека при влез во службените простории на Одделот за граѓански работи се смета: Премногу кратка облека, многу куси и многу тесни здолништа, како и здолништа кои не се соодветни за институција и куси панталони дизајнирани за плажа или спортски настани. Облека која прекумерно го открива стомакот, градите или долната облека. Облека која вообичаено се користи во домот, на плажа или во ноќни клубови. Тренерки и облека наменети исклучиво за спортски активности. Облека со навредлива содржина, текстови, слики и емблеми кои може да бидат навредливи за околината и несоодветни обувки, влечки, папучи, кломпи, налани, апостолки и слично. Доколку граѓаните не го почитуваат презентираниот кодекс, ќе бидат отстранети од просториите на полицијата, а работата поради која дошле ќе може да ја завршат откако гардеробата ќе ја прилагодат на критериумите од кодексот. Паралелно, истото се однесува и за вработените во МВР, кои од претпоставениот ќе бидат вратени од работа поради непочитување на дрес кодингот.